здраво, добро вечер. Како сте, господи? Чекайте, прво. Да се бакне раката. Супер. И сега можем да се бакнем. Много ми е драга. Добро вечер. Добро вечер. Спремни сте за да гответе? Това беше, како да кажам, идеята да се видиме, да поминеме момент заедно, да помине убав момент и сладко, и убаво, и забавно. Ей, и забавно. Оке? Супер, да. Спремни сте? Да. Айде, повелете да одиме. Днеска не беше само ручек со мене. Многу сум горд да ви кажам право, отиге готвев за вас, ма Сити Мол ви приготви нешто друго. Имате поклон од нив. Сити Мол за 8 март го направи това, тој изненадување што го направи ова година, па ќе кажам јусто, јас сум горд оти го направив това за Сити Мол. Чекајте, ќе ви дам сега поклоните од нив. Имате прво убаво цвеќе за дама, што се дава? А? Ружи. Ружи, гледате, 1 2 3 најубави ружи. Повелете. Не, многу убаво, благодарам. Ете тоа. Голема благодарност на Скопје, Сити Мол. Скопје, Сити Мол. Се што сакам.